Денес во Обштина Газибаба на граѓаните им ги доделивме решенијата за субвенции за набавка на високоефикасни клима инвертер удари за затоплување на домакинството. За оваа намена во буџетот за 2021 година беа извоени средства во висина од 1.500.000 денари. Општина Газибаба и во наредната 2022 година ќе продолжи со субвенционирање за набавка на инвертер клими, со тоа што сумата ја зголемуваме на 3 милиони денари. Во новата 2022 година, освен субвенции за набавка на печки на пелети и набавка на клима инвертер удари, планираме воведување на 4 нови мерки, а тоа се субвенционирање за набавка на велосипеди, субвенционирање за набавка на електрични тротинети, субвенционирање за чистење на одјаците во домакинството и субвенции за вградување на течен нафтен газ во возилата. Сите овие мерки се со цел да заштитиме животната средина и да го намалиме загадувањето на воздухот.